Младата македонска репрезентативка Душица Бреслиева од Штип се пласираше меѓу 16-те најдобри на светското првенство за јуниори, што е уште една потврда за големиот талент и напредок на таеквондистката Бреслиева. Штипјанката настапи во категорија до 55 килограми, прва пречка беше Авада Дијало од Сенегал, а Бреслиева, која е член на таеквондо клубот Штип, имаше неверојатна и доминантна борба. Потоа следуваше борба со Јасмине Хуани од Тунис, а штипјанката имаше уште една убедлива победа. Бреслиева беше елиминирана во осмина финалето од искусната Русинка Аминат Рамазанова, која славеше со 0-2 во рунди. Сепак Бреслиева со пласман во топ 16 потврди дека има голем напредок и дека одлично работи со тренерите, браќата Жарко и Сашко Арсовски, и дека во иднина повеќе од јасно дека овој резултат ќе биде мотив за уште поголеми резултати. Овој голем успех на светското првенство е почеток на градење на голема кариера која во иднина ќе носи многу големи успеси и медали од сите големи натпреварувања, а Бреслиева е стипендист на Македонскиот олимписки комитет, за што добива силна поддршка, нејзиниот талент и резултати се препознаени и поддржани.